30 нови паркинзи се обезбедуваат во штипската населба Автокоманда. Денеска се уредува просторот помеѓу улиците Солидарност и Браќа Даневи. Вкупната инвестиција е нешто повеќе од 1 милион денари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, кои што ќе бидат директно инвестирани за овозможување, еве, на овие жители од стамбените згради на двете улици едно нормално живеење, нормално функционирање. Морам да истакнам дека ова е барање кое што го добивме од жителите на овие околни стамбени згради, затоа што просторот, како што напоменав, со години наназад служел за изѓубрување, односно за неискористена површина која што верувам дека со уредувањето и асфалтирањето ќе биде искористена за паркирање. Граѓаните од овие згради се задоволни, бидејќи нивната давнешна желба, но и барање, конечно си има свое решение. Тоа требаше многу одамна. Ама добро сега вај градоначалник што се погрижи за вај дел. Иначе требаше тоа многу одамна да се направи. Сите обеќат, сите обеќат, никој не прави. Ама сега? Сега испетка. Ова е само еден од многуте чекори во решавањето на еден од горливите проблеми со обезбедување на простор за паркирање во градот. Секако дека, со оглед на тоа што бројот на возила се зголемува, дека нема да биде ова доволно за да се задоволат потребите на станарите на околните станбени згради, но предвидуваме од година во година, согласно конфигурацијата на терен, согласно местата кои што ни стојат на располагање, да ги преуредиме и да бидат за, еве, потреба на граѓаните. Ова е само еден од многуте чекори во решавањето на еден од горливите проблеми со обезбедување на простор за паркирање во градот.